Јепа! Почитувани дами и господа, да беше ова зимска бајка во живо, ке речев, ве замолувам за еден спонтан аплауз. Но, во 2020 година тука нема ништо спонтано. Мислам, се познават каква е годинава, затоа не се потребни дополнителни зборови. Се познават каква е по најпродаваниот производ на светско ниво за 2020. Што ако не? Тоалетна хартија. Но во маката јунакот се познават и мислам дека јуначки сите покажавме огромна доза на креативност. Измисливме какви ли не маски, посебно кој ќе сме во контакт непосреден со службено лице од полицијата, одма носел, не носел, ќе се снајдиш во маката, секој е креативен. Шо се не ставивме на муцињава? Значи, маска картонска, раткапна, шал од онај шо е крупна плетка, ама дупла, најлонче, фолија. Снајди се, како да ти кажам. Дури и собствениците на кафулиња се погрижија во Охрид животот да ни го направат колку што е можно, нели, колку што се може попријатен во услови на рестрикции, нели, ги снабдија вработените хостеси и келнерки со визири, кои ќе ги видиш, Господе Боже, одма гледам дека визириве не се од Охрид купени, ке речиш зош. Затоа што охридски визир не е прозирен. Не. Охридски визир не е од плексиглас. О, не. Охридски визир се прави од шперплоча или иверица и се стават едно дупче шпионско. Дека охридски ти тек вид. Али кутри хостеси и келнерки со тие визирчињата вака со циркончиња наредени, абе да ги тераш друг пат. Маски како за заварвење во трета смена во застава, никогаш не би ставиле. Сега си мислат ко на фешан да се дојде, ни вакви. Ми идаше дури вака да му појдам поблиску, пошто визир носат дозволено, е така, да му хухнам на то стакленце и да му напишам «Love, we are with you». Но да не се жалиме, мислам дека во овие услови на изолација имаше и позитивни работи. Еве, например, конкретно јас, тие две серии на изолација кои што ги кркав годинава, еднаш 14 дена така превентивно. Знаеш ко за секој случај изаш дојдов од странство, не дек нешто да ги заштитиш твојбе, знаеш? Втор пат, 20 дена, зашиш го кркав. Значи, од сите ти, значи, месец дена од 2020 го поминав во изолација и го научив следново, дека зборот да, посебно, кој си дома затворен, со фамилија, со мали диносауруси, зборот да, е многу моќна работа. Секогаш некој кој ќе побарат нешто од тебе, само му викаш да. Тате, ќе ми купиш PlayStation? Да. Жена му викат, ќе ги изчистиш плочките? Да. Детално? Аха. Ќе ги изрибаш? Да. Ми ветуваш? Аха. И ти после тоа ништо не мораш да правиш. Е, тоа е мојката на зборчето, да, тоа јас го научив во овие услови на оваа проклета пандемија. И да си кажиме отворено, сите сакаме 2020 да беше поинаква, ама да се разбериме, беше клетата проклета. Да беше девојка, ми се чини, кој ќе влези во бутик, ништо нема да ја одговарат, ќе нема другарки и ќе останит немажена. Заш? Заш таква кој сакат бе? Да беше леп, ќе беше бајат и муфлосан. Да беше тегла со нутела, кој ќе отвориш внатре, место нутела, посни сарми ќе имаше. Да беше точак, ќе беше дупнат и тат години ќе ти го даваше. Да беше пенџере во варош, ќе немаше ни баба на него, шо кој ќе поминиш да ти речи, кај ојте пилина, ти чиво си, а? 2020 да беше клавир, ќе беше наштиман во пиздур. Да беше вино, ќе беше со вкус ни вода, ни киселина. Да беше 2020 светско во фудбал, место на стадион ке сиграше вченки и место албум со самолепливи сликички сите хербариум ке собиравме. Да беше колено, ќе беше со пукнат менискус. Да беше свекица, ќе беше замастена. Да беше отров, мислам, да беше отров. Отров беше! Да беше комшија, ќе беше знаеш каков од оние најклетине, шо кој ќе го видиш во влезот, одма се привраќаш дома, деме клучоите си ги заборел. О, 2020 година, не си ни за канализација, зашо ако те туриме, ќе ја затниш.
Ви посакувам следната 2021 година да бидите малку поразлична од ова, да имате можност за гушкање и нормално да се поздравиш со пријател без да се плашиш. Ви посакувам да се пронајдите на листи како позитивни заради смеење, не заради ковид. Среќна нова и уживајте во најдобрите моменти на зимска бајка од сите претходни години. И повеќе насмевки!
Yeah.
Добро вечер, драги пријатели на добрата музика. Вечерва пред се сакам да ви се заблагодарам вас на големиот соодзив во толку голем број што дојдовте и се надевам дека ќе ви пружиме добра забава. Хвала ви. Sve, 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 sve
плачеше све. Ostajte ги телефоните, ќе ви дам DVD джоле снимат жити мене, човече. Вака ќе си ојте дома. Да настан на во живо вакви. Не, не, чекай. Да не пропушчам. 2016-та ќе ја памтиме по то шо се донесе црн лебед во Охридско езеро. Бидете со мен. Црн лебед заедно со бели лебеди во исто езеро. Одма расизмов излезе на површина. Исплива расизмов, одма. И стварно че, а сите глумат демек, да, да, се е окей, нема ништо с менето. Еве се сликаме со лебедиве селфи. Ама црниов некако конатјоше го реда. За да може да окропнит после дома на компјутер, расисти едни. И стварно заебано е, човече. Многу тешка работа, одма гледаш расизам во све, одам да ги хранам лебедиве, знаеш? И му фрлям леп вака, и да црниов си викам, о пичку матер човек. Види прво поставен си неубо, ти од озгора му фрляш леп нему, разбираш, демек тој нема си дозволи. Чекат на тебе, ти да му даиш, да се смилуваш, викам, бегај заебано, се спуштив на негово ниво одма. Довде во вода влегов. Може неубо ми беше на душичево, не? И му фрлям од лебов, го хранам вака, и овие беливе гнасиве одма дојдоја, и тие расисти човече. Овој кутриов црн лебед донесен од Золошка во Белград, пази! Црн лебед во Золошка во Белград! Класика расизам човече! Ужас! Таму во кафе го чувале, го пренесле преку граница Црнорогје. И овде не го пуштиле одма на слобода. Не, 2 недели во карантин, в затвор да поседит малце. Да го пресечит наеднаш слободата. И ви вика, знаеш, го хранам лебедов, одма овие гнасиве дојде вак. Огледаш лебед, си викаш, вие го шо мило, шо гнаса е во него, ей. Гнасни човече, можеш да познаеш колку се гнасни лебедине кои ти излезат на копно. Вака дурпливец, знаеш, со опавчено демек нешто. Такви, а излег вид на она во плитко, но одма вакви се, ко хобити. Е вакви. Охридски лебед вака изгледа. И кој тука ќе се посери, ќе купа ова, ќе... Страшно, човече. Ко манекенка од Викторија Секрет, ама сама дома кој ќе е. Е, такви се лебедиве за мен, гнаси, човече. И викам, го хранам овој црниот, му давам, леп, ови одма дојдоја, да му го земе. Ток утро не снајдено, в Золошка расте, сираче. Ни мајка знајд која му е, ништо. Зелов да ги тепам овие гнасиве белини. Живи се тие по мене со клјуној, јас по нив со леп. Сакав праведен да бидам, знаеш. И избегаја некако и сеја сакам да се сближиме со ова со чедово. И давам лепче, знаеш. Пробвам, му зборвам некој јазици, јас по мене, шо зборвам, ама сакам да научам.
кој ќе за него, за неговата култура, му зборам нешто на лебедски, ама темно лебедски. Знаеш да ме... Вака ме гледате. Храна му мога... Се глупира, бравле. Лјуѓе па ме, шо праиш море, Никола? Муа бе си правиле. Со чедо ово. Лек свон, кој имаш гледано? И, знаеш, уфрлям леп едно друго, гледам, некако чудно ме гледа. Лебедовцем, вака со влажен еден поглед, а? Леш натажен си, кам шо правам, не убо се, да не сгрешив нешто, да не го навредив ова чедо ово. Шо правам леп му да го гледам лепов, бил! Не бил човече, най-бил, тип 400! Най-расистички леп шо мој да постој! Тој шо го прави во Житолеп гарант нација човек, со кукрасти крстој! Лебед, изтетовиран, ама пречкартан вака! Тешко ми падна човече, немав шо да направам, мујка меве ти 50 денари, купи си шо сакаш! Да не те намредам!
без себе, а не знам кой сум јас. Ти дозволувам да ме лажеш, да раскажеш приказна за нас. О, приказна. И без да знаеш правиш, да се чувствувам то, но да не сум живеел еден ден за нас, за нас. То да не сум живеел еден ден за нас. Zapagam v neko čudno stanje. Mam u li depresiji i nesovicu. Cel jedan večer te vidam momentalno bolen, legnu vam. Nema leke, te sledam, a ti stalno ke me
izbegluvaš. Ti si problem, što sakam da go imam. Ti si droga, što sakam da ja primam. Ti si tajna, što smrtno me zanima. Ti si greo, što na duša nazivam. Ti si problem, što sakam da go imam. Ti si droga, što sakam. Te sledam, a ti stalno ke me izbegnuvaš. Ti si problem, što sakam da go imam. Ti si droga, što sakam da ja primam. Ti si tajna, što smrtno me zanima. Ti si greo, što na duša go zimam. Ti si problem, što sakam da go imam. Ti si droga, što sakam da ja primam. Ti si tajna, Много. Со мојот брат Стаматовски решивме да направиме еден нов хит за Македонија. Мислам дека фали во овие тешки времиња. И ќе ја предложиме песната да, како кандидат за Евровизија, се надеваме дека ќе победи. Ама за да победи песнава, мора да гласат соседите нормално. Така први тие. И се за да гласат соседите, треба све да им погодиш. И процесот на правење на наша нова песна течеше од прилика вака. Ово е, прво направивме едно истражување од цели две минути и многу е важно, рековме со Коле на почетокот песната, да се спомни кои сме и шо сме на вистија. И почна песната вака. Ние сме Македонија. Така. Но не беше се така лесно. Уште недопеано ни стигна одма писмо од кабинетот на председателот на РМО. Жити се, брат. Го отвараме празно. И јас викам, сигурно нема зборој човеков. Во душевен, тотално. Да го искажи восхитот во однос на почетоков на нашава песна и идејата. Арно, ама после тоа звона телефон. Ало, да? Господине председателе, како сте? Ови благодарам, добро сме и ние. Имате забелешки во однос на песната? Аха, да, кажете, да, слушам. Значи, а да го вметниме, значи, уредувањето сме заборавили. Јасно, многу добро, наша грешка, добро. И ви... И вас, среќна нова година и ние ви посакуваме. Исто така и... и... Да, вистина се роди, така е, среќен Божик. Во смисла, Божик ни. Ајде, ви благодарам, многу убав ден, пријатно. Да. Да, довидување, ви благодарам. Абе, брат. Шо рече, бе? Во глобала ништо, ама... Рече дека сме заборавиле да го вметниме уредувањето. А, па како, па мора, па... Така, ајде да го вметнеме. Ајде да го вметнеме. Значи, оди двака. Ние сме, Република.
се јавија по телефон Сдруженије на Патриоти од Австралија. А, не поминвит без нивно мислење све. Така, hello, не... hell yeah! Алло! Hello! Да, повелете? Николче, чекај малку, фати го, чајлдов, пичка ти, fucking cunt! Мршот таму, сај го телевизором, да хибам пич! Cunt, you fucking bitch! Алло, алло, кој е? Кој е? Да си земаш жена македонка со овие австралјанките, ого! Кој е? Крсто од Австралија. О, Крсто, вие 20 долари шо поможивте на времето. Је, yeah, фак је, yeah. Купивте таму све. Све имаме. Да ни ја чувате Македонија. Ја чуваме и кусурот ти го чуваме да дојш да подигниш. Одлично. Не чепкај на телефонот, fucking cunt, не чепкај на телефонот. Ај, та ти... Повелете, чичко Крсто, повели. Слушам таму со тој дебели оправите песна. О, хите, ние сме, ние сме, ние сме. Значи, таму задолжит, ние, Македонија е цела. Таја е цела составена е. Од многу, многу народи, народности. Сите треба ова, тој зборот таму да се вметне, треба во песна. Тој збор? Па рековме fucking... Република Македонија. Не, тоа друго, додал, стани... Кој? Fucking cunt, bitch, ништо не знае ова. Како беше? Унитарна? Е, тоа, тоа, хајде, тоа, така. Тоа, унитарна. Наша грешка, чичко Крсто, одма ќе го вметниме. Хајде, и. Со сета сила. Ние сме, ние сме, ние сме, ние сме, унитарна република Македонија. Пејан и звона пак телефонот. Се јави медиаторот за името. Е, ќе ме апел Пьер. Ќе фе фриент, ам са прав, са францей, а сам жо. Ја сам пе фриент, а сам фриент, Никола, унс резо. Да, да, тука сме. Ја са и ќе тоа де сонг де Евровизион. Е, ја правиме. Де Републик Македонија, ќе са, ои, ма ќе ви, нуо. А, со сори, со сори. А, нуо, е, со сори. А, нау, Германи. Инди шлакти кешти, вајце капек, ас не кајдам. Унни тале македонишен хати хетеј. Унни кете на песте хатабет, шати поледеј. Утај, шат, еки те телем, шо таке телем! Не по телефон! Мерси, боку. Боку. Ај, брат, се јавија овие, си се договориле во наше име. Слушнав довде. Можно е за некое време државава да ни се викат, спремен си? Нова. Македонија. Како бе нова? Нова чекай, Македонија. Брат, не се заебаваш? Не, не те заебавам. Нова. Брат, чекай, тоа не беше Весник? Беше Весник. Денес Весник, утре Држава. Замисли, брат, утре вечер. Вечер Македонија, сабајле нова Македонија. Кој шо си читат? Утри, утринска Македонија. Утринска Македонија. Брат, замисли. Замисли нова унитарна република Македонија. Последна секунда не остана ја покусо одма јужниот сосед се јави со предлози да сега сме во идеални односи со нив се јавија одма по телефон. Ало! Тебе те чекав. Скополиш таму, не постоиш, опа. Абе ти не постоиш, ќе ти дојдам јас таму, ќе ти кажам убо ќуре. Кој разговараш? Кој? Абе шоко со кого разговарам, море Ѓорго зе ти ќе скинам таквото ќе ти скинам. Кој куро пецалос? Абе немој ти мене куро пецалос ти. Не пушиш куро пецалос. Абе тоа ставаш, ја сакам ќе се раз. Абе не постоиш. Абе дојдаш. Скопје. Не ти постоиш за тема. Абе оди бегај. Охи, охи. Абе ќе те Скопје. Абе ми се качиш на такво. Не постоиш. Абе оди бегај таму. Не постоиш. Куро пецалос. Ти не поје да ти се посерам во еладата. Папиш гиро. А е тоа папиш ти пиле, папиш пиле, папиш ти лапа. Што сакаш гиро малку? Сакаш и гиро, сакаш мајката овде јај шарски да те ебам кокето. Охи.
Όχι. Πισκόπουλης, με ναι ποστόι. Σον ναι ποστόι, τι είναι ποστόι, γιατί είστε πόπουσι. Για πόπουσι. Τι και πόπουσι, ναι και πολλά και πόπου, αλλά τι και πόπουσι. Ελά, Χαλκιδίκος, Μαλκουπρίμης, η πόπους της. Ελά. Και εδώ είδαμε ακούε μπέσπαρι, Σάμο. Μπέσπαρι. Σάμο, Κάρτιτσα. Κάρτιτσο πρίμης, πόπους της. Και πόπους ήταν, ρε, και πόπους ήταν. Στάβεις ρεφερέντσο. Σεβέρνα, North Face Μακεδονία. Τάκβα, ξαδάμρο. Στάβεις ρεφερέντσο. Και στάβαν να τις επόσεραν το τακότο. Και είπαν το παιδέρι και κρέτσκι να βγαίναν. Βίεστε, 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 Σεβέρνα, Νόβα, Ουνιτάρνα, Ρεπουμπλίκα, Μακεδονία. Χα, Тук ти е мојот глас, пролетта си оди од нас. Јасне си од жал, онот звезден да, носи гочни зим помегу нас. Ако твена јага, сопи ме одага, нос да присле. Кажи нешто, драга, да макар и лага, на све мисле, на лути све. Само еден збор ми треба, свету мој, да те займам топо фрега свој. Ако треба, драга, стопи ме од тага, но запри све. На лути све, само еден збор ми треба, свету мој, да те займам топо фрега Покрај зидот солза топчи твој, добри ме чувствуваш мој. Дено носи сме, е не го направ, земи го прегрпи ко ти па. Ако треба дяга, стопи ме од тага, но запри се. На лути све, само еден збор ми треба, свету мој, да те земам топо фрега свој. Ако треба, драга, стопи ме од тага, но запри све, погледај ме. Кажи нешто, драга, па макар и лага, на све ми се, на лути све. Само еден збор ми треба, свету мој, да те зема топо фрега свој.
se se ne dezgodi prozori. Това е много. I live a life that's full. I've traveled each and every highway, and more, much more than this I did in my way. Regrets I've had a few, but then again, too few to mention. I did what I had to do, and so it's true, without exemption. I've led each charted course, each careful step along the byway, and more. Much more than this I did in my way. Yes, there were times I'm sure you knew, when I beat all more than I could chew. But through it all, when there was time, laugh and cry, I had my fill, my share of losing. And now, as this subsides, I find it all so amusing to think I did all well. And may I say, not in a shy way, more, much more than this, I did it my way. For what is a man, and what has he got? If not himself, then he has none. Зе. Николче? Абе, лалей. Заборав поклон за Нова година, а ти земам. Заборав. Ај ти шо заборавам, и ја заборав. Јас дори имам заборавено да ти речам и сретна Нова година. И јас сам на другиот ќе ти речам овој. Аха, со вибрации. Овој поскапе. Каков е, а? Николче. Сретна Нова година. Да ти се множи. Најубав годинава, најубав свет. Знаеш како, дај си...
Еве, да не си ојбе со... Ај. Машни веќе си ги подариме. Ево, ќе ти поклони на машна од мене. Така е. Модерно, сега... Во... Еве ја. Бордо. Бордо, повелете. Еве ја, црвена натур. Ере, малага! Срекна! И тебе исто, се најво! Ајде, фала. Те селјако. Оке! Фала за тие тројца таму. Фала, да. И Црвен крст е со нас вечерва. Пола сат пауза да го откопчам петличево. Точно. Празниците си ја покажаа своето. Давај да го на место. Ништо, сега вака. Морат прво да прескави рековме по пиджами, не најдовте, извинете, вака. Не бевме спримни за луѓе. Сега се спремивме, супер е све. Сега ќе мора да си честитаме нова година, кој шо треба. Значи, тоа е прво и основно што се прави. Срезе спремен си за честитки. Бо, гласот. Уште пола саат ми треба, терај слободно. Тука. Ништо, значи ми се чини, секако уставов почна, се ми не знам дали приметивте. Гусмена е. Да. Све реновираме во државава. Е порано Кнауф ми сметаше, сега сакаме откорен, знаеш, што си старите плочки, што се од бивча Југославија, све. Најубо е така, најубо е. Јас велам и 10 метра под антички да влеземе, чисто за да не се навраќаме повторно. Ми падна договорот. Ќе ми дајш и фотокопија после, да си го чувам. Значи, ми се чини, то ми беше муабетот. Секако си менвиме за кончиња во уставот, јас сакав да дам предлог амандман да се изгласат закон, нормално на повеќе јазици. Пресмешно е, знам, да. На повеќе јазици, до кога можеш да си ја честиташ нова година, зашто не потекоја веќе? Значи, мислам, треби... од 15 декември наваха луѓе златни. Не е човек да сретниш. Ете го, нова година дошла. Стрезе! Николче! Стрезе! Велен! Стречна нова година. Фала. За многу години. Така е. Мир, љубов, радост, пари, ногу, све. Шо е јубо, секде ке си дојд наше. Ете. За 2-3 дена... Николче! Леле! Кај си, бре? Уа! Николче, не знам да ти реков среќна нова година, ама... Исто ко да ми рече! Е, денес бадник златен да поможи цвеја во седе. Да поможи. Да поможи. Да поможи. Да поможи. За многу години. За многу години, само да се множиме. 24 сати не поминале, пак ете го. Стрезе! Николче! Стрекна нова година, да повториме. Фала ми кажа. Пропушта нешто. Не. Стрекна нова година за многу години, пари, многу љубов, многу. Фала, свеш, уред ќе си дуј. Бадник да е за многу години. Да е. И Божич стретен. Уха. Христос се роди. Вистина. Така е. Е. Така е. Тоа е. Не, чекај. Ова е само полувреме. До 14 февруари има време. Ете го, стречна нова година. Николче, стречна нова година за убозарно бадник да поможи Христос се роди све што е убо, сака да вака да дај. Све. Кај што е најубо сегде? И Бог се јави. Утре да поможи утрешен. Да поможи. Е, и тогаш веќе готово, сите очите се исклучиме и чутиме до Свети Трифун. Невероватна работа е ова со нова година, толку ни ги пукнаа глава американци, ве. Деме, замисли си желба за нова година. Јас лани, например, која чекавме минатогодишната нова година, си замислив желба да имам, например, не знам, една така подебела сума в банка и едно така послабичко тело. Ама толку бев пијан, што мислам дека ги измешав работиве. Let's go alone.
Muzică, alo! Gasi muzică! Normali muzică, Rekov! Ko je gazda ona kafana, ona Hristo iznad dvore? Ajde! Abe, trni gova, Rekov! Tišina! Kolega, ova ne svetit be džabe ni god... Tolku pari imame! Što je ovdje, kao je privatna zabava, što se imate sobrano? Prijaveno je, izvinite, golema galama prajenje od jedna gospođa od... Sljedećo. Nagluva je. Ako možete biti gazdata na kafićov nadvor... Na ovoj zborvi. Jasno, mojo vsakav da zborva mama, nekako slaba baterija vam je. Gore, vije pijete tamo? Ravod. Posle onde će sme, pominete. Pite, slobodno pite. Konzumiranje alkohol na ravotno mesto tuka. Alo? Ako može plični karti tamo... Kaj, kolegi, ve, jedan po jedan da se prijavime, ke ve moljam, vo tetratka da se vnesit. Šo je, ne je toliko seriozno, šo vije. Dobro večer na site, nije... Dobro večer, poslušaj. Dotkat kolega, da. Moravme da primime nekoj sa specijalni potrebi. Imam specijalna potreba od mikrofon. Pokraj što je grti dotkat. Ako... Palavo! Ne možem, na dolžnost sum. Inače bi go krenal odmah. Sam se krevat. I momentalno. Politika. Goran Momirovski da se javit bo sala broj 1 posle to. Imao je nešto razgovor. Kolegi, da li je čisto gore sve? Čisto je. Da? Oj, ne para je čisto tamo. Sada kolege, vi kažete im vic, aj kolega kaže. Novi pripravnici ni se ovije. Da. Kolega Gozedov me... ...na nastanju... ...stalno. Undercover Robert na...
на митинзи од ВМРО, а овој другиот го напредивме, до сега работеше лежец и полицаец. И не правите многу, нема да се смеете, не правите многу гужва, зашто од општина Кружно ќе ви направат. Јасно? Добро вечер, представници од општина Охрид, како сте? Одиме понатака, дали сме спремни таму, момци? Ние сакаме да искористиме оваа прилика, за да го прочитаме нашиот годишен билтен за остварени дела и добра кон народот. Точно. И... Ајде, гукни. Гукни. Гу. Добар. Спремни? 3-4. Зејте овие двајца. Еден, два, еден, два. Чек. Гледам и овај да не работите. Почитувани дами и господа, по службена должност, ние сега ќе треба да кажеме нешто паметно. Значи вака, ја користиме, како што кажавме, оваа прилика, која што ни е дел од проектот Полиција и ние народ сме, финансирана од вас, самиот народ. Точно. Ќе ви го презентираме годишниот билтен за успешност проведени активности од страна на полицијата кон вас, народот. Со цел намалување на казните и општиот криминал во градов и државата се извршија серија легитимни вработувања на лица од најразлични дејности во полицијата и тоа, например, вработивме 300 отуѓувачи на возила и друг подвижен имот. Точно. На поединци вам познато. 200 службени возачи и 20 припадници на езерска полиција кои што точно знаеа претходно мрежите кај ги ставиле. За да немат губење време и со ова мерка веќе се намалија драстично сите криминални дејствија и сега обичниот граѓанин вие полесно може да дојде до пријател в полиција за најразлични потреби, ова она да се видиме. Во делот на екологијата полицијата издвоила букет прочистувачки мерки, особено за воздухот, по пат на хеликоптери под полна газ. Беа поставени неколку такви во неколку пункта низ градот и во централно градско подрачје, покрај што го исчистивме воздухот, се исчистија и сите диви тезги, банери, излози, партиски материјал и пропаганда, како и лјадници туристи од градот. Во меѓувреме успеавме да легитимираме едно, иш да не, 500 странски државјани од странство, зато странски, и кои во моментот не поседуваа лична легитимација или друг документ за идентификација, истите ги опоменавме, значи тоа од сега правило за развивање на туризмов, ги опоменавме со ново изведеното правило, кој што го имат кажано многу попаметни од нас, there is no discussity for identity. Може да и на вести го имате чуено. Да, фала. Не знам. Екипата за брзи интервенции, од друга страна, изврши спасување на сите патници, повторувам, сите патници, на бродовите Титаник 1, Титаник 2 и Титаник 3. Од сигурно давење беа евакуирани лицата со следниве иницијали: ВМ, РО,
S, D, S, M, T, U, I, T, P, A, 33. И овие изгледа фамилија се. Колега, овде грешка е ова бројка имаме ставена. Горе споменатите лица се вон живот на опасност. Поспроведените лекарски испитувања и анализи се чувствуваат доста добро, би рекол одлично, па дури и многу побогато. Со уште едно животно искуство. Нормално дека се грижиме во здраво тело, здрав дух, како што нели тоа го велат и старите. Во делот на спортот полицијава имаше годинава полни раце работа, например, имено со актуелизирање на тенисот како спорт. На богатите беше отворен тениски турнир Шутка Open. За главната награда се борат за награда Златен рекет. Неколку надпреварувачи се уште во игра. Да, исходот уште не е познат, сега е финалето. Да, во тек е финалето, помеѓу двајцата најиздржливи тенисери, Боки и Јорки. Полуфиналистот Зоки се откажа од борбата ради љубовни причини. Тука не навлегуваме, тука некој друг навлегол. Да, кај жените исто во женска конкуренција, нормално кај дамите се издвојува по силата на бехендот и контраударот Фроси. Додека надпреварувачката Ката заради повреда беше испратена на домашно лекување. Настина моравме капут да ѝ дајме. И пред самиот крај би сакал да ви ги, односно би сакале да ви ги честитаме новогодишните и божишните празници. Да ви посакаме добро здравје, останете се така, црвени, бели, дебели. Ве молам, помалку користите алкохол, не се пријадувајте и што е најважно, не користите пиротехнички средства и материјали, но доколку користите, пробајте да не ве видиме. А сега, колега, да пристапиме кон свечено отварање на оваа прекрасна манифестација по пат на сечење на службена лента. Ве молам со еден аплауз. Шо е ова, колега? Вака имам гледано по свадби за посвечано да е. За со благо да тргнит годинава. Пази само и кабелов да го пресечиме. Ја прогласуваме по службена должност зимска бајка за отворена. Еден аплауз за Камелеон Охрид! Повтори база. Да, кажи. Рамецење на јави дрес мир. Улица Кузма Капитан. Број 6. Потребно е брзо и навремено реагирање. На жура му даловме реченица со 17 р. Се борит за во специјалци. Уживајте. Salad of your smile, in a summer of life, in a magic of love, storms around, shattered away. Love a dreamer in the night, reaching for past. Sleep, love sleeps away.
the empty street or beach, in the pattern of the waves, showing patience with my hand in the sand. I see your face, skipping pebbles on the sea, wishing for paradise. Soundcasters come on, bellow the restless sound and unfold. Listen to yourself, hoping for your voice, believe in the real of my soul. Look forever in a dream. If forever love again, even then nothing will change. And the taste of your remains, pleading to paradise, burned as a distance from your glow. Old and my heart never knows. I'll go for your kiss, longing for your touch, believe in the real of my soul. Feeling all the nights, hunting all the days. Коваца, вали сакс. Замислите, ако Вилиам Шекспир бил роден во Македонија, то не дека некој ќе чуеше за него. Ние никако не успеевме да ги туркаме Блаже, Петрета и Григора, пак Вилиам Шекспир. Ама ето, некако да предпоставиме дека... Срезе, Вилиам Шекспир да беше роден во Македонија, дека Вили сендвиџара ќе го направи. Сигурно. Сигурно. Например, немаше да Хамлет да се викат Хамлет, ќе се викаше сигурно Омлет или нешто. А Отело сигурно ќе се викаше Хотелот, особено ако беше Охриѓавец. Или Ромео и Јулија, например. Ромео и Јулија ќе беа Алфа Ромео и Джули. Алфа Ромео, да речиме, може да е од Блаце. А Джули мој да е од Брвенца. И така, две скарани фамилии, од различни навики, различни етикуми, различни религии, така натака и така натака, но децата се залюбиле, некако. И таја позната балконска сцена за тие што досега успеале да ги да ја прочитаат Ромео и Јулија, отприлика би звучела вака. Ова е извадок од македонскиот Вилиам Шекспир. Чекај да се претворам во Јулија. Ајде. Ох, како ме стегат овај пушапов. Уше едно шешир и црвено вино ти треба да раде шербеджија. Раде. О, раде. Јулија, значи вака, вели. Македонска Джули. Дал слави на остадов, склозет вода да лие.
Далфустан дадов на поправка кај Сузе, да шие. Далмашина пуштив за садови да мие. О, кој ли таму в трендафили се крие? Во вечерто темно. Темно црно. Како мрак. Долетив јас под Джулиевото тераса да ти го видам пак. Се облечив убое, носив фрак. Сакав да ти видам, о мој Джули, и да ти направам чак-чак. Алфа Ромео, ти си бил тој што зацапал во дворот мој. Ми ја сотре бавчата. Цел се направи гној. Ми изгази марули, кромит, луки прав. Кој машки полов орган бараш овде во овој доцен час? Во тука јас, во трендафилите тука јас, тука се пикнував пчели кај што се ројат. Сакам твојот јазик, а и мојот, легално законски да се спојат. Но не, не прифаќам одговор. Не прифаќам одговор прост или не. Јас и ти, о, Джули, сме срца две. О, Ромео, не кажувај ни збор, ни стих, ни песна. Јас не сум бајдура, ни жена лесна. Ак сакаш да ме имаш, да се потрудиш, ке треба. Сакам да ме носиш на концерт кај Дино Мерлин и кај Кеба. Оче те носам јас, пешки, ако треба, и ушко. Само да ме љубиш ти, оје. Само да ме кушкаш. О! Но што ли се случи? А не, таму нешто шушка. Еј, пази! Пази, имам пиштол, имам пушка, е! Ромео мој, бегај, ил предоцна ќе биде. Бегај, зашто мислам, татко ми те виде. Јас и ти сме двајца од различен сој. Бегај, зашто будала е таткото мој. Сега јас ќе бегам малце. Бегај малце појке. Че си бегам јас, што немам друга работа. Че така, че си побегам малце, сега јас нема што да правам. А пак вечер, малце покасно, јас пак че ти се јавам. О, мој Джули, ете ден светол, Джули, ти ќе бидеш моја кралица, е. Има да бидеш моја истинска кралица, че ти носим дома. Че ми светлиш дома, како една права сијалица. Леле, вклучи го прекидачот, молим те. О, мој Джули, о, мој Джули, колко јас тебе те сакам. О, мој Джули, колко јас тебе те дувам. О, колко јас само сакам. Сакам, а ти... Сакам да ми кажуваш, Фердита, многу си ми сладка, кушам пита, а татко ти е будалала, будалала, тебе не те дава, ке ми кршиш вилицава. Ојдот Мајами,
право тука, се вратив дома. Си купив консо кука, порно, порно. О-о-о-о-о-о. Ти на тераса, си седиш и кулираш, дойдов съм комфорт. Јас ке бидам твоја Афродита, дојди вечер тајно на визита, дома ке сум сама, сама. Тато е на работа, трета смена воливница. Зошто се самоубиваше така, што ќе пробам јас? О, мој Ѓули, мој Ѓули! О, трагедија! Ој, Ѓули, дотакла си дно асфалта. О, што да пробам? Something girl,
happiness for the world. All I need more is the something you've been searching for. I'm falling. No, the good times I found myself longing for change. Thank you, ladies and gentlemen. So I know. We will set all our faces.
Може да станете, Коза. We shall another one to shatter breath. Walking proudly in a winter coach. Well, he swam through laboratories, facing a dying nation. A moving paper fantasy. Listen by the Newton lies. We supreme vision of loudly. Somewhere inside something. There is a rush of greatness, you know we're shining from. All eyes of passion, my future, I'll be in space. Silence has been secretly short of breath, walking proudly, you know, and holds where it smiles from our towers, facing the dying nation. A moving paper fantasy, listen for the new.
Zimska, Lajka, Filmska. Thank you, ladies and gentlemen.